Средба со актуелниот Цветан Трипуновски и идниот министер за земјоделие Борче Серафимовски денеска имаа сточарите од Здружението Симентал од Делчево. Тие бараат решение за дополнително снижените откупни цени, но и што да прават со нивното млеко, откако поедини преработувачи престанаа со откупот. Трипуновски и Серафимовски се обидуваат да најдат решение и да стапат во контакт со откупувачи на млеко, но конкретно нема ништо. Проблемот останува, поради што имаме средба и со пратеници на ВМРО-ДПМНЕ од изборната единица 3. Изјави претседателот на Здружението Симентал, Горан Вучковски. Претходно сточарите состанок на оваа тема имаа и со делчевскиот градоначалник, а предпладнево мирен протест одржаа пред зградата на општина Делчево, каде ги изнесоа своите барања. Од 12 јуни една од најстарите млекари во Малишината целосно го прекинува откупот. Тоа значи социјална смрт за 80 семејства од овој регион кои чуваат 1500 говеда. Ние остануваме овде пред општината, во постојан телефонски контакт сме со Скопје. Доколку нашиот претседател ни се јави дека министерот потпишал конкретна акциски план за итна билансна анализа на залихите и заштита на откупната цена. Од утре оваа локална самоуправа ќе биде под тотална блокада, а во вторник тракторите ги селиме пред владата во Скопје.